Во категорија фактина, тема базен стои дека пливањето го намалува стресот и ги зацврстува сите мускули на телото. Во категорија визуелен впечаток, би рекле пливањето оди уште подобро кога тоа го прави некој згоден. Уште пак и ако изборот на шорцеви му е тренди, како во случајот оној на моделот Марко Поповски, кој избра парче на Сара Фешн, погодокот е полн. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. На крајот ова разладување, подсетување дека актуелната акција на бекстејџ и Сара Фешн, која со една фотка во костим за капење на Сара Фешн може да ви донесе гратис одмор во Грција за двајца, важи и за момците. Деталите ги имате на нашата официјална фан страница на Facebook Бекстејџ Македонија. Don't blame it on me. Don't blame it on me.